Повеќе пари од државата ќе добиваат матичните лекари. Наместо досегашните 50 денари за секој пациент, докторите од приватното здравство ќе добиваат по 55 денари. Ваквата одлука денеска ја објавија министерот за здравство и директорот на Фондот за здравствено осигурување. Од Здружението на приватни лекари сметаат дека со ваквиот потек ќе се подобри работата на амбулантите. Здружението на приватни лекари во Република Македонија го поздравува потегот на Фондот за здравство на Република Македонија, со кој што бодот кај матичните доктори од 50 на 55 денари. Би сакале да дадеме мала ретроспектива во која што овој капитационен бод не беше поместен од 2011 година, така да ова е вистинска одлука во вистинско време. Поголема капитација добија и матичните стоматолози. Наместо 35 денари, во иднина за секој пациент државата ќе исплаќа по 40 денари. Инаку, капитациониот бод на матичните стоматолози не е зголемен повеќе од 7 години. Станува збор за 963 приватни здравствени установи од областа на стоматологијата, односно вкупно 1146 тимови, кои ја вршат оваа дејност и кои што ќе имаат директен бенефит од оваа мерка. Кај стоматолозите еден осигуреник носи еден капитационен бод, а вредноста на тој бод досега изнесуваше 35 денари. Тоа во пракса значи дека ако еден стоматолог има 2000 пациенти, добива финансиска надокнада од Фондот за здравство месечно 70.000 денари. Од Здружението на приватни лекари велат дека со покачувањето на капитацијата ќе се подобри и здравствената услуга. Поголемиот буџет кој ќе го добијат докторите ќе овозможи обнова и набавка на нова медицинска опрема, но и навремено ќе ги подмируваат државните даноци. Сметам дека со покачување на бодот се дава поддршка за примарното здравство, кое што секогаш ги поддржало реформите на Фондот за здравство на Република Македонија и на Министерството за здравство, и со тоа приватните доктори ќе можат да го држат чекорот на сите реформи, да обноват апарати, да можат да ги покачат платите и да можат да ги издржат сите давачки кои што се од страна на државата. Инаку, месечната капитација за матичните лекари не е променета 4 години.